Почитуван председателе, почитуван мандатар и кандидати за министри, почитувани гости, почитувани медиуми. Дозволете на почетокот на колегите правници да им го честитам изборот и да посакам успешен мандат да истераме со носење на вистинските одлуки за граѓаните. Дебатираме за избор на нова влада во пресрет на 29 годишнината од независноста на нашата држава. Период во кој граѓаните и политичките партии се соочија со сериозни предизвици. Генерации македонци се вложуваа во обштествените процеси за обезбедување сигурна иднина. Сите во оваа сала и надвор од неа треба да сме горди, што ова е прва собраниска дебата за избор на влада на Република Северна Македонија, полноправна членка на НАТО Алијансата. Постојат и секогаш ќе постојат идеолошки разлики меѓу политичките партии за концептите за раководење на земјата. Сепак, како млад човек кој за прв пат е пратеник, чувствувам за потребно да потенцирам дека е обштествен пораз што никогаш не успеавме да ги надминеме разликите за најважните национални прашања. И тогаш, кога сме постигнувале национален консензус, речиси, секогаш се сведувал на декларативни заложби. По возрастни делат се навикнавме да живееме во криза. Од 1991 година до денес, сите изборни соочувања се историски и сите се раскрсница, што не е далеко од вистината. И овие избори беа раскрсница. Граѓаните одлучуваа дали ќе дадат уште една шанса на прогресивните сили или ќе не вратат во мрачното време кога се трагаше по античките корени и хунзите. Победата на коалицијата Можеме, предводена од СДСМ, е потврда дека граѓаните се определија за членството во НАТО. За почеток на пристапни преговори со Европската Унија, за длабоки внатрешни реформи, чија круна е прочистување на правосудниот систем, испорака на правда и владеење на правото. Сето тоа ќе обезбеди економски прогрес и подобар животен стандард. Сакам да верувам дека опозицијата на чело со ВМРО-ДПМ правилно ќе ја прочита пораката на граѓаните од овие избори, дека ќе смогне сили да ја погледне на вистината во очи, бидејќи нам не е потребна модерна опозиција, која наместо да ги обструира процесите, ќе стане наш партнер во градењето на Европска Македонија. Почитувани, заеднички именител на оваа политичка влада и на онаа предходната, од 2017-та, е што и двете се раѓаат во услови на криза. Предходната беше избрана како решение на една долготрајна политичка криза, избегнување на мирна транзиција на власта, која дури кулминираше со терористичкиот напад на Крвавиот четврток, кој што не сме никој да го заборави во оваа држава. Оваа политичка влада се избира кога се соочуваме со здравствените и економските предизвици од глобалната криза, предизвикана од пандемијата со вирусот COVID-19. СДСМ и никој не пливал во мирно плуралистичко политичко море. Секогаш сме наследувале хаос и сме решавале крупни национални проблеми. Не случајно се вели, секоја криза раѓа шанса. Пред нас стои кадровска понуда на мандатарот Зоран Заев, кој во изминатите три години покажа дека поседува политичка храброст и визија да ја води татковината на стратешкиот колосек, во кој застануваме рамо до рамо со нашите меѓународни сојузници САД и Европската Унија. Ова е влада на континуитет и нова надеж, спој меѓу искуство и свеж. И најважно од се, оваа влада пред некој ден излезе пред собранието со програмска понуда, која нуди визија за идните 4 години, но и потврдува дека се детектирани сите предходни слабости за кои граѓаните очекуваат конкретни решенија. Како владеачко мнозинство покажуваме дека не сме слепи за незадоволството на граѓаните. Не ги игнорираме нивните пораки. Се трудиме да ги исправиме грешките и да го испорачаме ветеното. Владата е огледало на мултиетничкиот карактер на Северна Македонија и одраз на концептот едно општество за сите, кој го промовираше Заев и СДСМ. Зошто зад мандатарот Зоран Заев стои кредибилитет да му се верува?
Во 2017 никој не веруваше дека владата на Заев ќе успее да реши повеќе децениски проблеми кои беа пречка на нашата евроатлантска интеграција. Проблемите со Грција и Бугарија, кои беа ставани под тепих, се решија со храброст и политичка волја. И тогаш стартуваме со тенко мнозинство, но обезбедивме две третини поддршка за клучните одлуки кои обезбедија полноправно членство во НАТО и почеток на преговорите со Европската Унија, со бетониран македонски идентитет, лична карта во Обединетите нации. Срамната привремена референца БРМ стана минато. И сега ги слушам истите предвидувања од мнозинството од 62 пратеника дека нема да трае долго. Со ДУИ нема да испорачате резултати, ке потфрлите. Дефетизмот може би е корисен за храбрење на депримираното опозицијско членство, но е штетен за еднината на сите нас. Нема полошо кога упорно некого подценувате. Тврдам дека граѓаните ќе бидат позитивно изненадени од решеноста на новата влада да испорача резултати во клучните ресори. Сакам да го поздравам и кадровскиот избор на ДУИ, кој дава надеж дека коалицијата ќе почива на здрави принципи и нови вредности. Очекувам дека и пратеници од опозицијата ќе се идентификуваат со политиките за доброто на граѓаните и ќе се одважат да ги поддржат. Немам илузии дека ќе биде лесно, данокот на кризата со COVID-19 допрва ќе пристигне. Ќе бидеме соочени со многу сериозни предизвици. Битката за здравјето на граѓаните, битката за зачувување на работните места, за спроведување на образовниот процес, создавање на успешна економска приказна, ќе бидат приоритетите кои ќе ги одбележат првите 100 дена на оваа влада. Чесни, искусни, работливи и одговорни се карактеристики на кандидатите за министри во новата влада. Пред нив се нови стратешки цели, пред нив се и понатаму одлуки за и во интерес на граѓаните. Пред нив се проблеми кои допрва ќе се решаваат, но и решенија кои ќе значат напредок и развој. Реализирани беа повеќе проекти од различни обштествени сфери. Во 2019 година остваривме раст на БДП од 3,6% и ја намаливме невработеноста. Се покачи и платите, и пензиите. Преку мерката Мој деде, кај 323.000 граѓани, вративме повеќе од 23 милиони евра. Ја ублаживме казнената политика, ги намаливме казните, донесовме сет на мерки од областта на социјалата и во време на криза реализиравме и неколку сета на економски мерки, што значи дека и во кризно време, во претходниот мандат, покажавме грижа преку решенија за подобрување на бизнисот во делот на ликвидноста, како и заедничко прифаќање на товарот и проблемите. Предизвиците во следниот мандат ќе бидат уште поголеми. Ќе се зголеми прагот за поврат преку проектот Мој дедеве, а истовремено принципот на редовен и неселективен поврат ке компаниите и понатаму ќе биде приоритет. Укинување на фирмарината на новоформираните компании за првите две години, бела листа на даночни обврзници кои редовно си ги подмируваат своите даночни обврски. Фонд за стипендирање на млади лица за потребите на занаетчеството. Поддршка на младинското и женското предприемништво. Многу проекти и реформи за понатамошен развој и напредување во сферата на земјоделието, здравството, образованието, полицијата, армијата, животната средина. И понатаму ќе вложуваме во човечкиот капитал. Борбата против криминалот и корупцијата е под број 1. Ред и поредок во целото општество со силни и транспарентни институции. Има уште многу да се зборува што е направено и реализирано и што допрва ќе направи новата влада чело со Зоран Заев. Но конечно сакам да резимирам дека ќе ја гласам новата влада не заради тоа што сум пратеник од редовите на СДСМ, туку затоа што искрено верувам дека ова е најдобрата опција за сегашноста и за еднината на Република Северна Македонија. Посакувам успешна работа на нова извршна власт, а оваа законодавна власт ќе биде будното око на граѓаните и ќе служи исклучиво на нивните интереси. Благодарам.